Нов месец, ново поскапување, овој пат на удар се лековите од фармацевските компании најавиле дека ќе има покачување, кое што пак од аптеките неофицијално за телевизија 24 велат дека се случува, речиси секојдневно, односно лековите растат со секое пристигнување, па има и лекови кои што пораснале за 50% од цената која што ја имале. Аналгетиците, како и лековите за настинка и температура од денеска со нови цени. Дел од фармацевските компании со покачување од 5%, дел пак со најави за нов скок на цените. Но од аптеките брифираат дека сите лекови кои не се на товар на Фондот за здравство, поскапуваат цело време. Граѓаните пак велат дека наишле на лекови кои имаат многу повисоки цени. Според последната синдикална кошница која ја објави Сојузот на синдикати, за одржување на здравје се предвидени 800 денари, но реалноста е друга, бидејќи според граѓаните од аптеките не се излегува без потрошени 3000 до 6000 денари за месечните потреби. Кардиопиринот го земав 88, а сега 104 или 108 ми го наплатив. Цените отидоа во облаци. 3-4 јели даваме заедно со супругата. Негде околу 6000 дена со жена ми. Мене 4000 арки, ја не можам да кажувам, дури ми е страх. 5-6000 сигурно. Надлежните си ја префрлаат топката за повисоките цени. Директорот на Агенцијата за лекови Илир Шабани за телевизија 24 вели дека Малмет нема надлежност врз цените на лековите, туку Фондот за здравство и Министерството за здравство. Дека се ненадлежни за ценовната политика посочи од Фондот, иако во комисијата која ги формира позитивната листа на лекови и цените, има и нивни представници. Од Министерството за здравство пак за телевизија 24 велат дека не можат да влијат врз цените на овие лекови, бидејќи за нив цените се формираат слободно. Лековите кои се на товар на Фондот за сега остануваат со исти цени. Во конкретниот случај станува збор за ОТЦ лекови, односно лекови што се издаваат или продаваат без лекарски рецепт, во аптеките или во продавниците за промет на мало. Цените на овие лекови на пазарот се формираат слободно и не подлежат на регулирање согласно позитивните прописи од областта на лековите. Во оваа категорија спаѓаат производи како што се комбинација на витамини, минерали, препарати за третман на симптоми на болка, запушен нос и слично. Од фармацевската комора велат дека се работи за покачување на цените од 5%. Од некои фармацевски куќи добивме информација дека околу 30 препарати колку што ги има фармацевската куќа, значи само 5% во однос на бројот на препарати ќе претрпат поскапување, како и во однос на цената, значи покачувањето ќе биде околу 5%, што значи дека е незначително покачувањето на ОТЦ препаратите. Немам точна информација за тоа кои лекови се поскапени. Позитивната листа пак ќе биде ревидирана, бидејќи имало потреба од поефикасни лекови. Но дали со ревидирањето на лековите кои се на позитивна листа ќе се качуваат и цените, за сега не се знае.